дещо важно це посилували такі в роботу в Луги, в Міністерство занадточної роботи, клінічна прийомна понесена. Може, по якій інформації було то? Да, точно, значи има поднесено кривична пријава против една жена од Тетово, која што со лажно представување, дури и представување во име на Министерот за внатрешни работи, земала финански средства за вработување и во Министерството за внатрешни работи, меѓутоа и во други државни институции, училишта и така натаму. И тоа е нешто што предизвика сериозно внимание кај нас, ефикасно го одработевме овој случај и со тоа сакам да упатам јасна порака дека за нас борбата против криминалот и корупцијата не е само декларативна, туку мора да биде ефикасна и во тој дел сите граѓани на Република Македонија ги повикувам да било кој се представува во било чие име од државните функционери или без разлика ако тоа го прави и државен функционер носител на било каква функција веднаш да пријават, да соработуваат со македонската полиција и да застанеме на патот на криминалот. Апсолутно сметам дека овој случај во Тетово треба да биде порака и до сите граѓани, меѓутоа порака и до сите функционери дека МВР нема да толерира криминал и вакво однесување криминално на било кој поединец во Република Македонија и затоа е поднесена таа кривична пријава и ќе има соодветна казна каде што нели судските власти ја преземаат ова кривична пријава. Колку се прелажани, имате информација? Да, значи се работи за 5 граѓани, од кои што тројца од нив го пријавија случајот и веднаш кога беше пријавен тој случај до Министерството за внатрешни работи се изврши реакција и за некаде 2 дена се откри таа особа, се спроведува сите можни активности, се расчисти случајот и е поднесен судебна кривична пријава. Колку барала за тоа? Па зависно има, значи, од кој и за каква работа. Барала одредена сума на пари. Не е важно веќе ни колку барала, ни како барала. Барањето и од 1 евро е злоупотреба од било кој граѓан на Република Македонија. Посебно не смее во никој случај да се користи име на било кој државен функционер и на тој начин да паѓа и кредибилитетот на институцијата и кредибилитетот на функционерите. Меѓутоа не исклучувам можност да имаме и понатаму вакви пријави, дури ако се работи или ако има одредени криминални деанија кои што се насуваат и од страна на државни функционери, апелирам граѓаните да се соработуваат со полицијата и да застанеме на патот на криминал. Дали со амнистијата и освободувањето на околу 1400 затвореници, опатени се нови до измени, постои опасност да се врати криминалот на улица? Се разговараше во собранието во делот на овој закон за амнестија, има точно предвидена за кои кривични дела се однесува амнестијата и на тој начин сметаме дека ќе дојде до растаратување на просторните услови во македонските затвори, меѓутоа за тешките кривични дела кои што не може да бидат во ниту еден момент подведени под ова амнестија, тоа не беше дел ниту на амнестијата, на закон за амнестија. Информации кои се тие дела? Имате, земете го законот, ќе видите се. Што ќе биде се начелници? Ќе избереме нови началници. Со овие, значи, заврши огласот, ја очекувам од тука да донесам за ние разговараме постојано со синдикатите, заради тоа што ги сметаме синдикатите како партнери на Министерството за внатрешни работи, односно на раководството. Разговараме за сите отворени прашања кои што ги имаме. Најголемиот дел од нив ги разрешуваме преку диалог и навистина не гледам причина во овој момент од било каква друга реакција, освен преку диалог да ги решиме сите отворени проблеми. Во моменти кога се работи на подобрувањето на условите за работа, во моменти кога после 11 години набавуваме опрема за полицајците, униформи, чевли, чизми и така натаму, тој тренд ќе продолжи понатаму. Мислам дека задоволство кај полицајците од овој дел има, меѓутоа понатаму истакнувам дека стоиме на располагање за диалог помеѓу синдикатите, без разлика кој синдикат од страна на Министерството за внатрешни работи. Уште едно прашање, односно обештетувањето, има нели од синдикатот на полицијата истакнато дека околу 50 полицајци од 2001 не се обештетени, семејства на загинати. Рекоа дека контактираат со вас, меѓутоа дека каде е процедурата за обештетување? Точно, има 14 семејства на загинати кои што немаат добиено обештетување за нематериална штета, додека
има исто така и одредени поединци за кои што ги истакнуваат синдикатите, ние ги разделуваме сите тие случаи, после анализирање на случаите и разговор во владата на Република Македонија во однос на оваа тема ќе донесеме соодветни. Ви благодарим.